изложбата е поместена на 20 банери, се одржи околу нешто повеќе од 200 фотографии и документи, низ кои се отсликува животниот пат на една од најзначајните личности од поновата историја на македонскиот народ. И јас би кажал само неколку сегменти од животот и делото на Методија Антонов Ченто. Ченто е еден од иницијаторите за свикување на првото заседание на АСНОМ. На првото заседание на АСНОМ е избран за негов прв председател на президиумот на ова заседание. На третото заседание на АСНОМ, Методија Антонов Ченто е избран за председател на Собранието на Народна Република Македонија. Како делегат, Методија Антонов се залагал за поголема рамноправност и поголема слобода на републиките во однос на сојузната влада, меѓутоа и го поставил прашањето за обединување на Македонија. Во 90-тите години или во почетокот на процесот на самостојување на Република Македонија, полека почна да се зборува за Ченто. Знаеме дека во тој период, во претходниот период, Ченто на некој начин беше табу тема за науката, за историјата, за граѓанството и така натаму. Меѓутоа, во тој период почна да се пишуваат книги, да се одржуваат симпозиуми, да се печатат книги и да се градат споменици, спомени обележија во неговата чест. Дури и неговиот син Илија Антонов Ченто напиша книга. Така да ми беше предизвик и јас да допринесам ете во расветлувањето на неговиот лик, а особено во презентирањето на неговиот лик пред македонската јавност, особено пред помладата популација, која што сакав да пренесам дел од неговите заложби, неговата активност, неговата борба за суверена и самостојна Република Македонија, уште од времето на, фактички тој се е роден во турскиот период, односно кога Македонија е во рамките на Турската империја, па во времето на српскиот период, Првата светска војна и така, мислам, па српскиот период на владење со Македонија, Втората светска војна, значи ги зафатил сите оние периоди кога Македонија се најдува во една релативно лоша позиција или под разни власти. Затоа сакав да го прикажам Ченто и нормално низ една поинаква форма од сите оние книги кои што може секој да ја земи книгата или сега најлесно кликнуваш на интернет и излегува биографијата за Ченто. Меѓутоа, сакав низ една ваква форма, каде што на еден лесен, пристаплив начин и за мала популација, и за постара популација, да ги погледни фотографиите и фактички ќе му биде многу јасно што правил Ченто во целиот свој живот. При една акција, од неколку годишна акција, го собрав овој материјал кој што содржи околу целокупниот материјал, околу 250 фотографии од животниот пат на Ченто, меѓутоа и 50-тина фотографии кои што велам јас зборуваа за Ченто и после неговата смрт, изразена преку голем број на споменици, спомен обележија и други уметнички дела кои што му е темата Методија Антонов Ченто.